Господине претседателе, сведоци сме на една ракометна еуфорија, целите се остварени на нашата сениорска репрезентација, нашите клубови успеваат да си го најдат своето место и во регионалната лига и во Лигата на шампионите. Наредниот чекор, оваа еуфорија која што настанува со ракометните кампови, гледаме дека дава резултат и од гледна точка на масовност и од гледна точка на организација и професионална работа. Што значи тоа за ракометната федерација како главен ракометен орган во нашата земја? Па ова за нас е еден огромен плус. Мислам, прво е огромно задоволство тука да се биде, да се види како овие деца тренираат, колку се посветени, колку тука има талент кој треба да се гаи, да се работи со него. Прво би сакал на Кире Лазаров да му честитам што еве успеа да одвои време да го организира овој камп, што се вика одмори кои на сите им требаат, па и него. Така да, апсолутно како федерација го поддржуваме, многу ми е драго што ви викам, еве колку толку можеме и ние логистички да помогнеме во целата работа и само напред ова да се продолжи, да се омасови, затоа што прво ако ги видите децата, гледате колку нив им значи да бидат во допир со нашите звезди, да видат како они се однесуваат, како размислуваат и мислам дека е стварно добро што нивните идоли може да им покажат како тоа се прави на вистински начин.